Ординациите со зголемен број на пациенти со горно-респираторни и долно-респираторни заболувања. Инфекциите кај граѓаните се почести, симптомите се различни, вели доктор Стојменов. Има случаи во кои пациентите имаат изразени симптоми, но има и такви кои поминуваат без температура и компликации. Загадувањето директно влијае врз големениот број инфекции, додава Стојменов. Факт е дека има вирусни инфекции без температура и вирусни инфекции со температура. Има вирусни инфекции кои се задржуваат само на горните дишни патишта, има вирусни инфекции кои даваат и компликации во вид на бронхит сега за сега. Така да, зачестени се ваквите доваѓања на пациентите, изразито зачестени во нашите амбуланти. Емпириски, загадувањето исто така може да биде фактор кој би го кој учествува за полесно да се добиваат ваквите инфекции, меѓутоа тоа се уште го немаме докажано во праксата. Меѓутоа, секако загадувањето како фактор е додатен фактор на ова и те на состојба која и така е период на такви инфекции. Контактите и изолацијата се главниот метод за спречување на вирусните инфекции, исто како и примерот со коронавирусот, вели доктор Стојменов. Колку помалку контакти се остваруваат, толку се помали шансите вирусот да се шири. Тој посочува на внимателност, бидејќи пораст на грипот допрва се очекува. Изолација од болните членови, внимавање на хигиената и на употребата на хигиенските средства, на чашите, на приборите за јадење, да се изолираат едноставно пациентите кои веќе ги добиле тие респираторни инфекции од останатите од семејството, тоа е другите здравите да избегнуваат луѓе кои се со сомнителни за респираторни инфекции. И јас се надевам дека брзо ќе се промени климатската состојба во околината, ќе почнат ветрови и слично, па ќе може со престојот надвор на свеж воздух исто да биде една мала превенција во однос на овие заболувања. Очекувам пораст на инфлуензата, на грипот кај пациентите, а таквиот пораст секако ќе даде уште поголем број на ваковитна заболени на респираторни заболувања. Стојменов вели дека со подобрување на временските услови и можноста граѓаните да се движат на отворено, како и да проветруваат, ќе се чувствуваат подобро. Маските носат резултати, како и одржувањето хигиена.